Добро утро, добар ден, добро дојдовте во новото издание на Стадион. Весна Ковска, Владко Кралев и Лазар Малинов од Штипското студио, а Столе Наумов и Златко Манчевски од Скопското. Предизборна дебата денеска која ја организираме во рамките на ова издание на Стадион. Оние кои што се на видео во моментов ќе го забележат и мојот гостин во Штипското студио Стојан Чангелов, кој во моментов ни пристигнува од коалицијата ВМРО за Македонија, а во Скопското студио го имаме Столе, кој што ќе ни каже што ќе се случува денеска. Столе, се слушаме, нели? Добро утро до Стојан Чангелов во Штипското студио. Весна, на слушателите на канал. Само да стави слушалки Стојанче во моментов. Еве, Столе, посака добро утро до вас. Добро утро. Или добар ден веќе. Одамна почна денот. Па, за мене веќе одамна е ден. Добар ден до сите ваши слушатели. Благодарам за поканата да учествувам во вашата емисија. Иво Величковски, Либерална партија. Добар ден, благодарам за поканата. За Средена држава. Јовај Кикеновски, вие се борите за промени и права. Повеќе од јасно. Повеќе од јасно. Добар ден, за јас бев премногу оптимистички расположен, кога поверував дека некој од коалицијата за подобра Македонија, предводен од ВМРО, дека оне може сепак да се изложи и да дојде на дебата. Најмалку 7-8 пати со Амди Байрам, предводникот на ромските партии, таму да кажам, така да кажам, во оваа коалиција, најмалку 7-8 пати ми се јави и тврдеше дека ќе дојде по секоја цена, но под услов да не се закачаат со ромите, да не се раскрваат, да не се делат, да нема конфликт и онака ромите не се во баш најповолна ситуација. А со представници на другите партии, од другите блокови, нема проблем кој да дојде, ако сака и Зоран Заев нека дојде, така ми кажа. Сега увртиме целен час, не се јавува. Му направихме и карикатура. Карикатурата е доста интересна. Носот ме малку полог и одговара на денешното недоаѓање. Мислам да не преодицирам, има шанси се уште да дојде до 10 часот и 30 минути. Чи направен тука како Пинокио со таа интересна бунда од Астраган. Знаете ли што е Астраган, Мангело? Повторете ако сакате уште еднаш. Бунда од Астраган, знаете ли како... Што е Астраган? Не, поима немам. Па Байрам објаснуваше во неговата изјава што е даде тогаш за Фокус, дека било поскапо од крзното на Бизон. И интересно е дека твитерджиите многу сакаат да зборуваат за тоа. Вели, кому му пречи дотера на Амди Байрам и вели, човеков има стил, вие небитни хейтери. И интересно е, прашуваат каква е врската меѓу мечката во Пештера и бундата на Амди Байрам. Меѓутоа, кажа дека му е од мајка му од Америка. Така слушнавме. Бунда од Астраган, објаснувањето вели дека е од фетуси на јагние. И сакав баш нешто за заштита на животните да го прашам. Сакав да го прашам, например, ако е веќе Донал Трамп... Капо јагнешко крзно, така. Треба да има и Меланија. Која е Меланија? И кој е подобар политичар? Зоран Заев или Бранко Црвенковски според него? Имаш и многу други прашања. Ако дојде и прашаме, ако не, здравје, тука се нашите гости. Ова е уште една потврда дека коалицијата за подобра Македонија, тоа е политика, дали да наречеме стратегија, тактика, не знам. Зошто не доаѓате? Ангелов, Величковски, Кекеновски, до сега сте се сретнале со, не со представник на ВМРО, со представник на било која членка на коалицијата за подобра Македонија? Јас не. Може да почнем? Да, така. Јас како представник на Либералната партија и нашите колеги не сме имале прилика до сега да се сретнеме на дуел вака со луѓе од коалицијата на ВМРО ДПМН. И уопште не сме изненадени, а за волја на вистината не гледаме некоја причина да тажиме за тоа и не знам зашто трошиме 5 минути вовет на Амди Байрам, ВМРО ДПМН и слично. А адхокот си е, нели, креатура сама за себе, која што требаше да овозможи балансиран медиумски пристап и еве сега, ако има мирна совеста, еве, сте ги исполнили обврската и дайте сега да разговараме за оно што е битно. Тоа е прва работа. Втора, искрено речено, во сите дебати кои што сме ги имали во изминатиот период, некако таа адхок селекција никако не доведува да разговараме со сите оние кои што се учесници во предизборната кампања. Значи, тука зборуваме за коалицијата на СДСМ, туку цело време сме групирани
големата четвърка от една страна, другите от друга страна. Редки са и приликите за директно съочуване, подредени прашения, подредени теми. И во изминатиот период надвор од она што сака големата четврка да го форсира во својот вокабулар, сака да го форсира затоа што во принцип сака да се обидува да зборува за така наречени големи теми, за да ги заскријат сушност слабостите кои што ги имаат на суштинските теми. И затоа ќе дозволите само да резимирам, за да не го одземам времето и за другите. Баш ми е гајле што Амди Байрам решил да не дојде во емисија. Дали сум доволно јасен? Ангелов, повелете. Вашиот коментар или краток јасен бевте? Не сум се сретнал никаде до сега. Се работи за боксери кои што сакаат да боксираат на вреќа и тоа по можност однапред да е договорено вреќата да биде мека, да е наполнета со сунгер или со памук. Бидејќи ако дојдат на една ваква дебата со било кој од нас, денешните тројца соговорници, почнувајќи од Никола Груевски па до било кој од нивниот прв ешалон, ние ќе ги доразголиме, иако сметам дека бомбите на опозицијата веќе ги разголија повеќе од доволно. Кикеновски. Па, за да дојдете на дуел, да се соочите со него, пред се треба да имате храброст, знаење, капацитет. Подјајќи од фактот дека нивниот лидер досега воопшто не се појавил на дуел и поради фактот дека речи си сите од првиот ешалон па надолу се слепи извршители на неговите наредби, односно јас во една колумна употребив една етикета амали на туѓиот срам, тие ниту смеат, ниту знаат, ниту можат да се соочат со некој и притоа да говорат со факти, со аргументи. Она што тие го говорат сами се е повеќе од лага, од манипулација, од измислени бројки кои што им се наметнати токму од нивниот лидер, од нивниот центар за лаги и манипулации, и од таму кога би дошле на еден ваков дуел или на било каков дуел со било кој, дури и некој си просечен политичар, тие од старт се губитници. И од таму, апсолутно, јас не сум изненаден што не доаѓаат. Народот веќе тоа го воочи, знае колку е нивното и знаење и капацитет, и мислам дека соодветно ќе ги казне токму на овие избори. Стадион.